Вработените во седум министерства утре ќе протестираат за поголеми плати. Според нив, примањата им се недостоинствени и бараат зголемување од 30 проценти. Да, утре почнува предупредувачкиот протест пред неколку министерства и Државниот завод за статистика и Државниот архив. Онака што го кажавте вие во најавата, вработените бараат потпишување на колективен договор и добивање на додаток на плата во висина 30 проценти, токму поради тоа што имаат најниски плати во државата. Почнуваме утре пред Министерството за животна средина и Министерството за европски прашања и со ден на ден ќе се договараме како ќе тече текот на настаните, дали ќе има протести секој ден, дали еднаш или два пати во текот на неделата, за тоа одлучува членството, односно синдикалните организации. Министерот за јавна администрација Горан Минчев во врска со протестот е со следниот став. Платите во јавната администрација се мали и треба да се покачат, но претходно треба да се види со финансии колку пари за ова има. Лично сметам дека зголемувањето од 30 проценти е премногу. Изјави Минчев. Дали ова ќе ги усмери протестите во друга насока? Ние мислиме дека е доста разумно барањето за 30 проценти додаток на плата, не е ниту зголемување на плата, туку додаток на плата. Не знам министерот од каде ги црпи неговите информации, од една вика дека е многу, а од друга страна вели дека платите во администрацијата се многу ниски. Ќе видиме како ќе се одвиваат работите, дали некој ќе го слушне нашето барање, дали ќе направиме средби со министерството, односно Министерството за финансии и, како што кажав и претходно, за тоа одлучуваат членовите на синдикатот, односно синдикалните организации, дали ќе се прераснат протестите во некој друг начин на изразување на незадоволство. Протестот е закажан за утре во времетраење од 11 до 11 часот и 30 минути.